Фантастични податоци за богатството на македонските пратеници покажуваат нивните имотни листови. Само најимотните 10 од вкупно 120 пратеници тежат неверојатни 121,6 милиони евра. Речиси 90% од овие милиони се заведени како сопственост на пратеникот од Струмица од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Васил Пишев, чиј имот е проценет на фантастични 108 милиони евра, што го прави најбогат пратеник во државата. Тој, освен што има недвижен имот во Македонија, поседува и имот во Благоевград, Бугарија. Неговата сопруга има златен накит вреден 1 милион денари, а тој поседува и уметнички слики во вредност од 300.000 денари. Голем дел од неговиот имот се состои од девизни штедни книшки и денарски платежни картички, скоро секоја над 1000 евра. Втора на листата од топ 10 најбогати пратеници е Теута Билјали од БЕСА, чие богатство тежи цели 3,5 милиони денари. Земјоделските земјишта, пасишта, куќи и сѐ останато припаѓа на нејзините родители. Третото место му припаѓа на пратеникот Борис Змејковски од ВМРО-ДПМНЕ и неговиот имот е вреден 2,7 милиони евра. Осум автомобили, четири станови, земјоделски и градежни земјишта се само дел од она што поседува Змејковски. Следуваат Сашо Василевски од ВМРО со имот вреден 2,1 милиони евра, Бранко Мануиловски од ДУИ со 1,3 милиони евра, независниот Љубен Арнаудов и Ејуп Алими од ДУИ со по 1 милион евра, Самка Ибраимовски од ПЦЕР со 724.000 евра, Лилјана Поповска од ДОМ со 619.000 и Јохан Тарчуловски од ВМРО со 593.000 евра вреден имот. Ова е сликата на најбогатите народни избраници, што народот мисли за богатството на оние кои ги бирал. Абе, за ние е малку, не 500, 5 милијарди да се малку и за ние. Ојде да се збогатат, не ги интересира државата. Многу е, него шо е многу? Многу за ние не е многу, за нас е многу. Абе, да се намалат бројот на пратениците прво, синко, после сѐ друго. Не ни требат 120 пратеника, не ни требат 20 министерства, не ни требат. Нека намалат одозгоре, ќе има за сите пари. Од друга страна, ниту еден од 11-те пратеници од источниот регион не се наоѓа на листата на најбогати во парламентот. Имињата на дел од нив се споменуваат како сопственици на оружје, накит, уметнички слики и вредни музички инструменти. Така, некогашниот премиер, а сегашен пратеник од Пробиштип Емил Димитриев поседува слики кои се проценети на 3252 евра. Тој поседува и оружје вредно 7967 евра. Неговата колекција, која ја стекнал со договор за купопродажба, се состои од Ремингтон полуавтоматска пушка, пушка Меркел RX Helix Black, бокерица Бајкал, карабин Маузер и пушка Франчи Афинити. Сопругот на Благица Ласкова, пратеничката од ВМРО-ДПМНЕ од Свети Николе, поседува ловечка пушка од 243 евра, која е стекната со договор за купопродажба, како и пиштол Застава од 325 евра стекнат од наследство. Славица Шуманска Митева од СДСМ, пратеник од Виница, има пијано Чајковски вредно 980 евра. Кога во прашање е имотот и богатството на пратениците, треба да се има предвид дека не секогаш станува збор за имот заработен за време на пратеничкиот мандат. Но во секој случај, граѓаните треба да одлучат дали ќе бираат богати пратеници или сиромашни за да се обогатат.